Кога ќе ги прифатиме вредностите што ни ги нуди природата, тогаш и самите стануваме дел од нејзината совршена хармонија. Во тие мигови и најмалиот дел од неа станува непресушен извор на инспирација. Кога ќе ги прифатиме вредностите што ни ги нуди природата, знаеме дека ќе кориме на патот кој секогаш ќе не носи кон подобро. Трајно млеко од Битолска млекарница. Be milk.